Согласно суставот и законите, службен весник ќе го објави законот за употреба на јазиците кога тој ќе стигне кај нив. Сега тече законскиот рок од 7 дена во кој председателот е должен да се произнесе по истиот. Ова за Канал 5 го потврди директорот на службен весник Мартин Костовски, кој кажа дека тие се само сервис на институциите и не сака да влегува во дебата дали за законот треба да се произнесе и председателот Иванов и дали може да стапи на сила истиот само со потпис на спикерот Тала Џафери. Според овако во среда на 21 март да законот пристигне кај нив, тие ќе го објават и тој автоматски ќе стапи на сила. Сепак многу прашалници се појавува по изгласувањето на законот и одбивањето на Иванов да го потпише истиот. Според дел од правниците без потпис на председателот тој не може да стапи на сила, а според други по повторното гласање службен весник е должен по автоматизам да го објави. Што се однесува до партиите, тие секој од свој аспект гледаат на овој правен проблем. За владата, председателот на собранието и СДСМ, председателот Иванов бил должен да се произнесе по законот. Сепак дел од експертите се настав дека во минатото имало неколку случаи кога председателите во овој случај Борис Трајковски и Киро Глигоров не се признале за некој закони поради што било невозможно тие да излезат во службен весник. Ваквото свесно кршење на законот се прави за така наречени повисоки цели и е познато како џебно вето.